Слаб пазарен петок во Штип, студеното и дужливо време од градскиот пазар ги избрка и купувачите и продавачите. За слабата побарувачка се пожалија и продавачите, кои пак за цените посочија дека не се разликуваат многу од минатиот петок. Према времето се е добро. Има доста излезеност, не е лошо. Производство? Јабушка се зима, гледам повеќе, зелка се зима. И така. Овошти, што може друго да се купува? Зелката помина, празо помина. Купувате ли се... по-високи цени за Новогодина? Па, најнормално е тоа. Секој, како секоја година и ваа година, исто. Не секој, идемо, ми го прашувам 80. Не знам што да кажам. Се ти треба, кромите треба, овишче, графче, зелка има, се треба. Очекувате ли по-високи цени пред Нова година? Ама што да очекувам, секој ден донесе ново, се за нови цени. Лоши, најлоши. Пред Нова година ќе има ли по-високи цени? Секој пат е така и сега ќе биде. Купувачите кои излегува да ги набават потребните производи пак стравуваат за следните пазарни денови. Посочуваат оти сигурно пред Нова година цените ќе бидат повисоки, како што е и секоја година. Па до сега слабо беше, па се надеваме дека сега ќе излезе, затоа што гледам времето престана, би требало да излезе. Цените се исти, како предходни пазар. Што значи морково се 60, 70, селерот и 80, па шканато од 10 до 50. Броковата е 200 динара кило. Тиквата 40 динара, дайкуно 50, 60, 70. Цените се тука. Нема многу, дошли, врна нема. Слава и тезви, ке се намалат и продавачите. Ке се намалат, ке че да е овде, ке се намалат, нема да бъде овде. Цените како се дичат? Цените са 10, мандарината 50, портокало 50, лимона 50, кирите 50, зелката младата 50, зимната 20 динара кило. Коштано 150, бананата 6 динара. Продавачите пак уверуваат дека покачување на цените до крајот на годината нема да има. Може би само делумно на некои производи, а можно е да има и намалување на производството.